Што току почна фудбалскиот надпребар Македонија-Австрија во Букурешт, што се игра во рамките на Европското фудбалско првенство 2020. Стискаме палци за македонската фудбалска репрезентација, а еуфоријата е еднакво присутна како на стадионските трибини во Романската метропола, така и тука во земјава. Андријана Лазова имаме на линк, таа е во обиколка на неколку гостителски објекти, на чии тераси граѓаните се самоорганизираа за групно преку големите екрани да ги бодрат нашите играчи. Па да чуеме, Андријана, каква е атмосферата во Скопје? Одлично, Борче, дојде денот кој што сите го очекувавме практично од ноември минатата година кога Македонија се пласираше на Европското првенство. Денеска е првиот надпревар против репрезентацијата на Австрија и сите, барем од овде, јас тоа што можам да го видам е прекрасно чувство, позитивен дух на секаде низ Скопје. Предпоставувам дека уште поголема е еуфоријата таму во Букурешт, каде што играат нашите македонски фудбалски репрезентативци. Ние овде се наоѓаме во Скопје, по обиколка на неколку кафулиња, кафани, каде што луѓето дојдоа да го проследат надпреварот, велат со нетрапение го очекуваат овој надпревар, како што кажав, од ноември и како што рекоа пред ова вклучување, тие што ги снимивме, и да победиме и да изгубиме на овој надпревар, сепак цела Македонија ќе слави со оглед на тоа што години наназад го очекувавме ова Македонија да заигра на Европското првенство. Многу насмеани лица, многу позитивна енергија може да се почувствува овде. Практично последен пат признавам дека ваква слика видов кога Вардар, ракометниот клуб, ја освои втората титула и кога цела Македонија беше излезена надвор, кога ја славевме таа победа, еве повторно ја гледаме таа убава слика. Сите што ги снимивме рекоа дека Македонија ќе победи на овој надпревар, сите со оптимистички духот, најмладите до најстарите, сите се излезени да го проследат овој надпревар во поголемо друштво, за повеќе да ја почувствуваат еуфоријата која што владее низ цела Македонија. Предлагам овде да ја чуеме анкетата која што ја снимивме предходно. Сигурна победа. Па 1-3 најмалце. Ако победиме, ќе славиме ли? И сега славиме. Така, така, да. Да биде целосна и комплетна прославата, се почиња и се продолжува. Со победа. Очекувам победа и ништо друго. Македонија, само Македонија, 1-2 точен резултат, верувајте така ќе биде. Идеме понатаму. Нападамо дали, идемо Македонија да победи, Македонија иде дали, а Хрватска иде исто тако дали, као други скупини, тоа е тоа. Пак ќе победиме нормално и тоа 0-3. Кој сака слободно може да игра у кладилница. 0-3 точен резултат. Да, се надевам дека ќе победиме. Голем ден за македонската нација. Конечно народот да се обедини, да набиваме заедно, да успееме во надпреварот. Колку гола очекувате? Па се надевам барем дека ќе има барем еден гол за нас. Да ќе видиме како ќе биде. Ќе ги изгазиме, нема да победиме. Со колку гола? Со 2. Тоа не се многу. Еуфоријата што ни ја направи РК Вардар, која освои Лига Шампиони, сега се осеќа истото. Се надевам дека ќе тепаме, дека добро ќе започнеме. Спремни, очекуваме победа. Одиме на победа. Борче, со македонски знамиња, со реквизити, со вакви шалчиња како што го носам јас ова во моментов, сите со големо внимание го следат над преварот, како што кажав, низ цела Македонија, најеуфорично е вака низ кафаните во друштво, каде што граѓаните со нетрапение го очекуваат и првиот гол од Македонија, па да биде комплетна целата слика и сите да се радуваме заедно за нашите репрезентативци. Денеска имавме и дожливо време, па нели велата дека и практично дождот носи среќа, береќе да се надеваме дека и нашите фудбалери ќе имаат среќа оваа вечер и дека после овој надпревар сите ќе славиме заедно и ќе се радуваме во овие тешки времења, барем на вакви големи спортски успеси, фудбалерите наши да ни донесат една голема победа која што ќе ја славиме уште долго време и ќе се радуваме сите заедно. Така е, ти благодарам. Ќе го видиме исходот во вечерните вести на Канал 5. Ти благодарам што ни ја пренесе атмосферата од центарот на Скопје. Андријана Лазова за фудбалската треска во Македонија.